Општина Пробиштип инвестира 3,3 милиони денари во инфраструктурно уредување во Лесново. Познатиот туристички бисер на општина Пробиштип треба да добие десетина новитети финансирани од Бирото за рамномерен регионален развој и општината. Со овие пари планираме да направиме осветлување уште на едната најголема пештера на почетокот на Лесново, на една многу интересна локација. Понатаму ќе направиме и уште неколку летниковци, два поголеми, едниот во местноста викана Борија, каде што најголем дел од туристите, посебно за време на викендите, доаѓаат. Таму ќе има изградено и скара, како и чешма за овој дел од Лесново. Во следниот период Лесново ќе добие обновена урбана опрема, како клупи и канти за отпадоци. Овие помали проекти не се единствени во Лесново досега. Најзначајни проекти се изработка на водоснабдителен систем, со што Лесново трајно го реши проблемот со водоснабдувањето, изработка на фекална канализација во Лесново, изградени се паркинг простори, асфалтирани се улички во Лесново, направено е едно повеќенаменско игралиште, реконструирана е старата месна заедница. Но она што најмногу ќе значи за жителите на Лесново е изработката на деталниот урбанистички план, кој е во финална фаза, а кој се очекува да ги отвори вратите за викенд туризмот и хотелиерството во ова значајно духовно, историско и туристичко место.